23. ноември 2018 година, емитуваме вести, почитувани гледачи. Грејната сезона е започната, пожарникарите апелираат до граѓаните да бидат внимателни со оджаците и редовно да ги чистат. Со стартот на грејната сезона почнаа да се појавуваат и пожари кај оджаци во Кавадаречко, па затоа командирот на територијалната противпожарна единица од Кавадарци Александар Чадамов повикува на внимателност од страна на граѓаните кои живеат како во индивидуални стамбени објекти, така и во колективни згради. Собствениците на куќи кои се греат на дрва во овој период од годината задолжително да ги исчистат оджаците, да ја проверат кровната конструкција за да видат дали гредата поминува покрај оджакот или навлегува во него. Неопходно е исто така да се изврши замачкување на оджакот од надворешна страна во подкровјето, како и да се провери електричната инсталација. Посебно внимание да обрнат оние кои живеат во куќи со така наречени кара тавани, порачува Чадамов. Оние кои живеат во колективни стамбени згради, тој ги советува да ги надминат меѓусебните недоразбирања помеѓу станарите, да ги исчистат оджаците и да ја проверат нивната исправност. Ако не се греат на дрва и не ги користат оджаците, отворите за солинари да ги затворат со печени цигли, а сите кои имаат дрвени плакари веднаш до оджаците да ги отстранат на прописно растојание, нагласува командирот на кавадаречките пожарникари. Освен кај оджаци кои може да предизвикаат пожар доколку не се правилно изведени и доволно обезбедени во овој период од годината, кога масовно се произведува ракија во најголемиот лозарски регион во Македонија, доаѓа и до пожари кај казани за печење на ракија кај лозари кои биле невнимателни додека ја подготвувале домашната тиквешка жолта. Од територијалната противпожарна единица од Кавадарци апелираат до кавадарчани да бидат внимателни при обавувањето на оваа традиционална работа, да не ги оставаат казаните сами баш на крајот кога истекуваат последните количини на ракија. Ова со цел да се избегне пожар и безбедно да заврши и оваа сезона на печење ракија. И за крај, од противпожарната служба ги замолуваат кавадарчани да не фрлаат пепел со жачиње во контейнерите, затоа што на тој начин предизвикуваат пожари, но и дополнително го загадуваат воздухот во Кавадарци. Еколошките налепници за возилата поминаа на Собраниска комисија. За опозицијата новиот закон за возила е нецелосен и на брзина направен и нема да го подржат. ВМРО-ДПМН нема да го подржи новиот закон за возила, со кој се воведуваат еколошки налепници. Опозицијата ја поздравува намерата на власта да го намали загадувањето, но не го одобрува начинот на кој ќе го прави тоа. Законот е нецелосен, на брзина направен и нема да ги даде потребните ефекти, велат пратениците. ВМРО-ДПМН се сомнева дека субвенциите што владата ќе ги дава за хибридни и електрични возила, како и за вградување на плин, ќе завршат кај функционерите од власта и нивните блиски. За опозицијата е спорно и како ќе работат Министерството за внатрешни работи, брзата помош и јавниот превоз, но и јавните предпријатија, каде 99% од возилата се постари од 10 години, а тие, според предложениот закон, ќе добијат црвени налепници и нема да можат да возат во денови со висока загаденост. Предлагачите тврдат дека намерата на законот е да ги поттикне јавните предпријатија да го обноват возниот парк, но дали ќе има ограничување, за нив ќе одлучува Советот во Обштините. Предлог законот предвидува и субвенции од 5000 евра за секое купено електрично возило и 3000 евра за купено хибридно возило. Во првата година, по стапување на законот на сила, ќе се доделат вкупно 200 такви субвенции. Ќе се субвенционира и вградувањето на уреди на плин и метан, и тоа најмногу 50% од трошоците или до 300 евра по возило. Денеска во гимназијата Добри Даскало во Кавадарци се реализира првата едукативна работилница со учениците, учесници во проектот «Читај меѓу редови». Првата група учесници во проектот «Читај меѓу редови» од гимназијата Добри Даскалов Кавадарци, што го реализира фундацијата Фокус од Велес, денеска ја имаа првата едукативна работилница. Учениците имаа можност да разгледуваат информации и да утврдат дали се тие вистинити или пак лажни вести. Исто така предложија и теми кои во наредниот период ќе се истражуваат и за истите ќе се подготвуваат ТВ прилози. И во рамки на проектот «Читај меѓу редови», што фундација Фокус од Велес го имплементира
овој период и во наредните 2-3 месеци. А денеска во Кавадарци, подочно во гимназијата Добри Даскалов, со првата група од учениците ја одржавме првата едукативна работилница. На оваа сесија учениците имаа можност да низ практични вежби да детектираат што е вистинска, што е лажна вест, да ги согледаат изворите во веста и кои се извори можат да бидат релевантни за една вистинска, објективна, навремена вест. Во втората сесија од едукативната работилница учениците дадоа многу интересни предлози, можам слободно да кажам. Тоа се всушност предлози кои произлегуваат од нивните потреби и проблеми. Например, кажаа дека градскиот стадион како тема ја нафрлија, дека им е потребно да се доведе во подобра состојба, за разлика од сега како што е во оваа моментална состојба. Потоа ја предложија темата за уличното осветлување во споредните улици, што исто така многу битна тема, која што ги засега не само нив, туку и сите граѓани на Општина Кавадарци, а исто така дел од учениците предложија и да се отвори клуб за мотороциклисти, затоа што знаеме дека голем дел од нив веќе возат мотори. Продолжува проектот, кога ќе биде, како ќе продолжи едукацијата со наредните групи? Исто така, во наредните недели ќе се одржат уште две едукативни работилници во гимназијата со двете останати групи на истата тема. КТВ Телевизија е медиумски партнер во овој проект. Дадовме поддршка со цел младите да се едуцираат и да не бидат манипулирани од честите објави на социјалните мрежи на така наречени вести, кои се лажни и создаваат дезинформирање пред се на младите. Како автор на овие две теми кои што денеска учениците ги разгледуваа на оваа работилница, можам да кажам дека сум задоволен со тоа што тие по само една едукативна работилница или само со една едукација имаа можност да препознаат лажна и вистинита информација. Токму тоа што им беше кажано дека треба да се внимава во една вест дали се содржани изворите или кој ја потврдува таквата информација, токму на тоа тие внимаваа и успеа да ги потврдат овие вести кои што беа од мене пишувани дека станува збор за вистините информации, бидејќи во нив се содржани тврдења или искази на официјални лица, како што тоа е портпарол на СВР Велес, како што тоа се лица од општината, а тоа е најважното. Значи, за вистините информација секогаш треба во неа да се содржани исподелени информации во кои што ја има страната на извор или тука е и институција од општината, дали е тоа портпарол на одредена институција или е општината. Учениците учесници на оваа работилница одговараат зошто ги предложија токму овие теми. Јас сум мотоциклист и мислам дека треба во градот Кавадарци да има една таква мото група, каде што мислам дека ќе има доста членови во таа група, ќе има многу деца кои што ќе бидат заинтересирани. Исто така во групата, со помош на мотоклубот, ќе се редуцираме и ќе можат тие што се членови, исто така и другите мотоциклисти кои што не се членови, да возат прописно по правилата, да носат кациги и слично. Со што ја предложи токму темата со градскиот стадион? Па бидејќи делот гледачите се жалат на неповолни услови за следење над преварите на локалниот клуб и играчите кои играат за овој клуб се жалат на несоодветен терен и се надеваме дека ќе истражиме оваа тема и ќе видиме во каква вистинска состојба е нашиот градски стадион. А клуб за малолетници е една добра тема за тоа што сите можеме да размислуваме на едно место. Ние малолетниците чувствуваме некоја своја потреба за своје катче, каде што ќе можеме да кажеме и да го истакнеме нашето мислење во градот, затоа што најчесто постојат клубови во нашиот град каде што може да излегуваме, но не секаден е дозволен нашиот пристап. Се разбира, во катчето кое што би било како клуб за малолетници би се собирале, би дозволувале само безалкохолни пијалоци и место каде што ќе биде нашиот како втор дом. Мерлото на Митко Гечев е добитник на Гран При на надпреварот за најдобро младо вино.
Мерлона Гечев е добитник на гран-при на надпреварот за најдобро младо вино произведено во домашни услови. Во категорија на црвени вина на првата позиција се најде Вранец на Петре Пешков, а во конкуренција на бели Темјаника на Ацо Милошев. Вторите награди ги освоија Каберне Совиньон на Блаже Миневски и Станушина на Горан Јаковлевски, а третото место им припадна на Каберне Совиньон на Венцо Вујнов и Ризлинг на Васко Темов. Вака одлучија стручни лица енолози на надпреварот за најдобро младо вино во Организација на Сдруженијето на винари на Македонија со седиште во Кавадарци. Беа доделени 14 златни дипломи за бели и розе вина, како и 18 дипломи за црвени вина. Игнат Асев, како представник на Сдруженијето, изрази задоволство што по петти пат се собраа љубители на виното како скапоцен дар, во кој се ужива со милениуми. Се заблагодари на спонзорите, подржувачи на настанот и земјоделскиот факултет при Универзитетот Гоце Делчев од Штип. За некои од вината се разви богата дискусија помеѓу членовите на жири комисијата. Во некои од случаите при оценувањето одлучуваат децимали. Можам да кажам дека од година во година квалитетот на домашно произведените вина е се подобар. Тоа значи дека имаме усовршување на производствената пракса, нагласи Тасев. Подпредседателот Елена Богева рече дека и понатаму интерес за надпреварот има не само кај тиквешани, туку и кај винари од други региони на државата. Тоа укажува дека нашиот народ знае да ја препознае умешноста и добрата намера на Сдруженијето и на нашите членови, кои секогаш им се достапни за совети и сугестии. Нашата цел е да се подобри винската култура и да се цени повеќе оваа божествена течност. Тоа се докажа и овој пат, имаше голема заинтересираност за настанот како и задоволство кај сите присутни. Виното донесе позитивна енергија, нагласи Богева. Најдобрите производители добија награди, алатки и енолошки средства кои ќе може да ги користат во винарството. Миневски кажа дека занаетот го пече во семејството, но и со едукација. Произведувам теруар вина со висок квалитет без употреба на пестициди, природни и органски вина без употреба на средства од животинско потекло, вегански вина, произведени со многу љубов, истрајност и почит. Производството на виното од грозјето па до шишето е по пат на минимални или никакви технолошки интервенции, во кои е отсликана целата природа на тиквешкото виногорие, рече Миневски. Неготинецот Зоран Марков доби златна диплома за неговиот Вранец. Рече дека му представува особено задоволство затоа што ја продолжил семејната традиција и го наследил мајсторлукот за правење на убаво вино од неговите татко и дедо. Квалитетно вино се создава со многу љубов и внимание. Го гледам како мало дете. Секое утро се симнувам во подрумот за да видам како напредува божествената течност, откри тој. На надпреварот учествуваа 65 мостри на црвени и бели вина. Од Сдруженијето нагласија дека многу од домашните производители прават добро вино, па во иднина би можеле од тоа да направат мал семеен бизнис. Сите наградени ќе можат да добијат стикери од Сдруженијето, со кои на своите муштерии ќе им докажат дека виното било високо оценето од стручни лица. Контрола на шекерот во крвта и крвниот притисок, здравствено-превентивни мерки спроведени се у пензионерите во Кавадарци, а Црвен крст организираше еднодневна екскурзија за децата со посебни потреби. Денеска во Организација на Црвен крст на Република Македонија, Обштинска организација Кавадарци во просториите на Сдруженијето на пензионери беше организирана акција за бесплатно мерење на нивото на шекерот во крвта и крвниот притисок. На околу 50 на лица им беше направена контрола на шекерот во крвта и крвниот притисок. Целта на акцијата е рано откривање на првите знаци на болест кај групи стари лица, посебно изложени на здравствени ризици и откривање на факторите на ризик. Акцијата ја спроведоа стручно лице и волонтери од Клубот на млади на Обштинската организација Кавадарци. Во организација исто така на Црвен крст на Република Македонија, Обштинска организација Кавадарци, а во склоп на проектот подобрување на социјалната на децата и младите со посебни потреби, финансиски поддржан од комерцијална банка, вчера се изведе еднодневна екскурзија во Скопје. Притоа беа посетени излетничкото место Водно, каде што околу 25 лица, односно деца волонтери и наставници, имаа можност со жичарата да се качат до врвот на Водно. Од таму се гледаше панорама на Скопје и беа разгледани природните убавини на Водно. Емил Димовски со изложбата на макети и фотографии не врати на корените, чувајќи ја традицијата од незаборав. Синоќа во музеј галеријата на град Кавадарци беше отворена изложбата на фотографии и макети на прилепчанецот Емил Димовски. На изложбата говореа директорот на музеј галеријата на град Кавадарци Весна Ѓорѓиева, прилепскиот новинар во улога на промотор на самата изложба Каролина Мицевска и самиот автор Емил Димовски. За прв пат во нашите салони имаме можност да ги проследиме уметничките креации. Слики и макети на Емил Димовски, уметник од Прилеп, кој иако по вокација е професор по физика, талентот и љубовта кон уметноста ја има и негова одраната младост.
со многу работа, трапение и љубов. Авторот ги создава своите уметнички креации, творби и макети. Секое дело носи порака, своја тајна, инспирација. Со каменчиња и дрвца, керамиди и трева, состава кукерки и макети, но и слики предадени во тродимензионална форма. Старите автентични мали куки се одраз на архитектурата на едно минато време, а тој со своите дела не дозволува старата архитектура да замине во заборав и не враќа на корените, врз основа на што и изложбата е насловена. На изложбата почитувани се презентирани 20 експонати, преку кои авторот автентично ни ја пренесува неимарската македонска традиција, како неисцрпен креативен ресурс, чие темели, корените, не треба никогаш да ги заборавиме. Овие дела се создавани со многу трпение, камче по камче, дрце по дрце, лепено се тоа значи со многу љубов. Создавани се автентични куќарки и макети, кои што се дел од Прилепскиот регион, има нешто и надвор од Прилепскиот регион, меѓутоа претежно тоа е создавано автентично од Прилепскиот регион. Оно што го употребува, рековне, каменот, дрвото, земјата, за да изгледа сето тоа автентично, како што изгледале куќите во минатото во Република Македонија. Почетоците, значи, беа со макетите, продолжи и со другиот тип на создавање креативно творештво, со леките, во кои што ги создава и куќарките, и за да продолжи на создавање на сега на слики, преку кој го пренесува оно што е богато културно наследство на Република Македонија, а тоа се манастирите и се оно што било создавано низ вековите во земјава. Значи, макетите сум ги почнал уште пред да станам физичар. Јас секогаш мислев дека ќе бидам архитекта. Секогаш ми интересирала архитектурата или математиката. Но накрај по случајно се запишав на математика, физика факултетот, така да физиката и ако размислам вака има врска со статика на самите куќи да ги градам како што треба, значи да не падне куќата. Значи ја морам спрема димензите. Статиката од физиката. Од физиката статиката. Да, а од математиката се пресметките. И со односот. Ме интересира колку, особено фактот што навистина ги гледаме колку љубов треба, колку полека да се прави сето. Земам макета од прилика, колку време потребно? Сега зависи од макетата самата, но ако размислам вака колку време ми треба, јас исто време колку што ми треба да ја изградам, толку време ми треба да ја гледам. Значи, јас ја гледам од далеко куќата, градам, да речиме, два реда камчина, па ја гледам статиката. Како е, за да ми се дочарам и елементи кои се, па просечно неколку месеци ми треба за една куќа, се зависи од дали се слики или тродимензионални, дали се градени во лејки, во грне, како што имам градено, тие се и по цела година може да траа, пошто сите елементи, гледам и тутун, да има бути, сите оние попратни елементи, черги, низа со пиперки, значи сите оние попратни елементи што се одвивале во дворот и во чардакот селски. Морам да ве прашам, на некој начин со овие макети се зачувува баш тој стар архитектонски стил на градење на куќи во Македонија. На некој начин, ајде ке речем фотографијата како фотографија ке изгледи, меѓутоа ова останува. Ова останува точно и некои од овие куќи веќе не постојат, срушени се, а и целта на ова сето може би е и куќата на мојата мајка која ја направив, која веќе не постои, скрушена е до темел, така да јас ја направив за да си ја има та и да си патува низ времето, кој во кој дел од куќата, која година гости пречекувале, кој дел за куќата бил за наменет за чување на земјоделски продукти, така да од тукаш ми почна љубовта кон нештото, веќе јас го работам архитектурата, ја работам уште од најмала возраст, значи
уште од петто одделение веќе тогаш почнав со Кибритчина да работам, а љубовта кон селото, кон архитектурата почнала уште од најмала возраст кога моите ме носеле во посет. Лично директно немам потомци, значи од селото, од руралната средина, но секогаш ме носели, јас трчав први на чардако или да ги видам животните во пондилата, така да цел ден го посветував, трчав, сум се качувал на копите селски. Значи, љубовта постоела уште од најмала возраст. Од вашиот промотор, Каролина Мицеска, разбравме дека ова е на некој начин ваша четврта изложба со овие материјали. Кавадарци, Неготино, Прилеп и... И Битола. И Битола. Е, сега ме интересира во Прилеп. Вашите ученици ја посетиле изложбата? Да, моите ученици организирано ја посетуваја додека траеше изложбата, сите денови по некои класови, пошто во училиштето предавам и колегите со мали деца, баш идеја, пошто таму имаше и не само макетите што беа изложени, значи делата, беше и инсталација припремена, значи точно оние бути, буренца, бронзени вагани, значи сето она што старите го користеле, значи инсталација и баш пирустија, значи сите оние попратни елементи што можеле да се најдат во селата, во куќите, беа наместен, така да децата се интересираја за секој поддел, но ти веќе тие не се применува, а децата денес не слушнале за тие елементи и убаво беше и тие да ги видат, не само делата. Двојна програма утре во салата Јасмин, ракомет од 15 и кошарка од 18 часот. Фудбалерите на Тиквеш во рамките на 11-то таково од втората македонска фудбалска лига група Исток утре има тешко гостување. Кавадаречките фудбалери во моментов се втори на табелата и заостануваат 6 бода зад лидерот Борец. Утре Тиквеш гостува во Штип на екипата на Брегалница, која во моментов е четврто пласирана и заостанува 5 бода зад Кавадарчани. Но и Штипјани имаат амбиции и тим за повисоки дострели, а тоа подразбира дека утре посакуваат да ги задржат трите бода на домашен терен. Од друга страна, и Тиквеш со своји сметки патува на дербито, каде само позитивен скор го остава во трка со лидерот, кој исто така има тешко гостување во Гевгелија, кај трето пласираниот Кожув, кој е во серија од неколку победи во ред. Средбите се играат утре со почеток од 13 часот. Љубителите на спортот од Кавадарци утре во салата Јасмин ќе имаат двојна програма. Прво од 15 часот ќе можат да присутуваат на дерби над преварот од првата македонска ракометна лига група 1, каде домакинот ГРК Тиквеш го пречекува фаворизираниот тим на Металург 2. Во оваа конкуренција, неприкосновен и префорсиран е тимот на Работнички. Екипата на Металург 2 е второ пласирана и има само 3 бода повеќе од третиот Тиквеш. Во овој дерби дуел, со оглед на квалитетот на двете екипи, се очекува да пресуди мотивацијата, домашниот терен и поддршката од публиката. Веднаш потоа, од 18 часот во салата Јасмин ќе се одигра над преварот од 8-то коло од првата македонска кошаркарска лига, во кој домакинот Фени ќе го пречека тимот на Кожов од Гевгелија. Нашите ќе сакаат рехабилитација по поразот од Работнички, а гевгеличани ќе сакаат да покажат и докажат дека имаат тим и за повисоки дострели. Во моментов, Фени е четврти на табелата со 2 бода помалку од лидерот Блокотехна и 1 помалку од Работнички МЗТ, со тоа што Работнички има и средба помалку. Кожув заостанува 2 бода зад Фени, но гевгеличини имаат состав кој на секој противник знае да им ги расипе сметките. На потек се кавадаречките спортисти, но и кавадаречката публика, а пред се нашите верни лозари, на кои им е време да се вратат во салата Јасмин и со своето навивање да дадат голем придонес во добрите резултати на нашите спортисти.
Денеската утре променливо облачно со сончеви периоди, максимална температура до 12 степени. Тоа беа содржините во вестите. Благодарам за вниманието. Имајте секој добро со нашата програма.